Родителите и блиските да пријавуваат сомнежи, а институциите да имаат нулта толеранција за трговијата со деца. Ова е ставот на детската амбасада Меѓаши, откаде сметаат дека во земјава има добра законска основа за да се превенираат таквите негативни појави. Оние кои ги прават, ги искористуваат довербата и наивноста на децата, а огромен проблем е што не ги сваќаат сериозно тврдењата на злоупотребените деца. Најчесто кога се станува збор за злоупотреба на дете се познаници на детето, бидејќи се чувствуваат побезбедни, поприфатливи, не се верува дека тоа може да се случи. Со измените во кривичниот закон, зголемување на казната на тие кои што извршиле полов напад на дете кое што не наполнило 14 години, е добра основа и законска рамка. Последниот од низата случај на трговија со дете за кој се водат постапки е отпред два дена, кога пет лица добија обвинение и притвор за тргување со 15 годишно девојче. И во овој случај лицата кои го злоупотребиле девојчето и биле блиски роднини и пријатели. Тие во неколку наврати го проституирале девојчето за сума од 3000 денари. Минатата година, голем скандал избиот како се обелодени дека и штитенички од малолетничките домови се злоставувани, а дел од злоставувачите добија и до 13 годишни затворски казни. Но дека ова не е доволно, покажува и најновиот извештај на State Department-от. Таму е нотирано дека владата презела повеќе напори во споредба со предходниот извештаен период, поради што земјата и натаму останува во групата Tier 2. Според извештајот, се уште не се исполнети стандардите во неколку клучни области. Судиите и натаму изрекуваат минимални казни, иако има истраги за вклучување на припадници на полицијата во корупција или трговија со луѓе, се уште изостануваат постапки против државни службеници. Од детската амбасада веруваат дека може да се отстранат ваквите појави, но мора сите свесно да дејствуваат и да не се плашат и срамат да ги пријават ваквите настани. Секако додека жртвата, родителите не пријават, не може ниена институција, ниту па ние да знаеме што се случува доколку истото не се пријави. Тоа што треба да ги охрабруваме граѓаните е на ваквите случаи да не промолчуваат. Исто така, значи сеопфатно сексуално образование, едуцирање на децата како да се справат, кои се нивните права, освестување на родителите, необвинување на детето дека тоа предизвикало. Значи, ниедно дете не може да предизвика некој да му изврши било какво насилство врз него. Освен тоа, од Меѓаши велат дека сексуалното образование е многу важно, како и обуките на децата за нивните права. За случаите во кои децата се жртви, треба да се обезбедат со одветни начини за надминување на травмата.